Со света божествена литургија со која чино началоствуваше митрополитот на Брегалничката епархија господин Иларион, денеска во Делчево се славеше споменот на Свети Наум Охридски, празник посветен на ученикот на светите браќа Кирил и Методи, кој заедно со Свети Климент играл значајна улога во создавањето на словенската писменост и култура. Најнапред нека е честит и вечен празникот посветен на светиот преподобен Наум Охридски чудотворец. Овој светител, како што рековме на денешната беседа, е од родот наш, македонски-словенски, ученик на светите Кирил и Методи, соработник на свети Климент и Наум, што значи дека учествувал во сета писменост и култура словенска, соработник на свети Климент, кој што го направи првиот словенски универзитет на Балкан, описмение 3.500 ученици, голем аскет, голем молитвеник, голем светилник пред престолот Божи, голем молитвеник за сите нас. Свети Наум бил наречен и чудотворец, бидејќи неговиот манастир и гробот кој се наоѓа во него се сведоци на голем број на чуда кои се случувале на оние луѓе кои го барале Бога за спасение. Голем чудотворец не само за народот наш православен, туку и за сите луѓе од целиот свет, бидејќи неговиот гроб и неговиот свет манастир се чудотворни, животворни и дават исцеление на многумина оние кои што доаѓаат со вера таму. Бидејќи јас сум таму замонашен, таму и живеев еден дел од мојот живот и сум сведок на многуте чудеса кои што се случува на неговиот гроб, а тоа сведочи дека светителот кој што се упокои во почетокот на 10-тиот век па до денеска не престанал да прави чуда и да дава исцеление на верните, на луѓето кои што го барат Бога за спасение. За животот и дејноста на Свети Наум Охридски малку се знае. Иако со Свети Климент Охридски се најпознатите и најзначајните ученици на светите браќа Кирил и Методи, се знае дека учествувал во Моравската мисија, дека во Рим кон крајот на 867 или почетокот на 868 година бил посветен на духовен сан и дека по смртта на Методи во 885 година преку Бугарија дошол во Македонија. На брегот на Охридското езеро изградил манастир што го носи неговото име. Умрел во 910 година и наскоро по смртта бил прогласен за светец. Неговите ученици за него напишале житие и служба. Инаку преподобниот Наум Охридски чудотворец има два празника. Едниот е во зимскиот период и се празнува на 5 јануари, додека другиот е во летниот период и секогаш се празнува на 3 јули.